Сегашните сознанија за коронавирусот кај деци и адолесценти со диабетес тип 1 е ограничено. Известувањето од другите земји укажуваат дека младите со диабет не се повеќе засегнати од коронавирусот отколку врсниците без диабетес. Но од коронавирусот заболуваат и умираат млади луѓе, поради што препорачувам различно од сегашните наши препораки да седите дома и да го контролирате диабетесот повеќе од обичаено.